како подврачно Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, сакаме да ги информираме граѓаните на Општина Прилеп, каде производството на тутун е најзастапено. Дека до денес откупени се 25 милиони килограми тутун по просечна цена од 214 денари на ниво на Македонија. Во Прилепскиот регион откупени се околу 13 милиони килограми тутун, за кои тутунопроизводителите и оваа година можат да очекуваат повисоки субвенции, и тоа 80 денари за прва класа, 70 денари за втора класа и 60 денари за трета и останати класи по килограм. Што значи, само по основ на субвенции, во Прилеп и Прилепскиот регион ќе бидат исплатени околу 14 милиони евра. Воедно, ги информираме тутунопроизводителите дека со новиот закон за тутун, кој е во собраниска процедура, од наредната година ќе бидат укинати евидентните листови. Потенцирам дека оваа година ќе се вадат евидентни листови во подрачната единица во Министерството за земјоделство во Прилеп. Со издавање на евидентни листови почнуваме од денес, 1 март. Во тој контекст, изминатата реколта 2018-2019 година од подрачното Министерство во Прилеп за општините Прилеп, Кривогаштан и Долнени бе издадени 10.300 бели картони. Бидејќи реколта за 2018-2019 е една од најдобрите, очекуваме интересот за реколта 2019-2020 да биде уште поголем. Владата и Министерството за земјоделие остануваат фокусирани на развојот на производство на квалитетен тутун и непречен откуп. Лани два декари има, па го е наисто истите с декари, околу 500 кила издава тутун, таа е порашината. Како ти помина цената? Арно, век четврти. Јас доаѓам од село Непрегово, минатата година имав 3 тона и 150 кила, просечна цена 221 денар, 15 декари садам, тоа е. Ако исплатливо, како одиле во тоа? Према тутуно, можеш и подобро биде. Годинава, како се очекувањата? Па исто, и можеш и чест големи ме количината на производство на тутуно.